Занаетчиите од Измир и од државата ќе соработуваат на заеднички проекти, ќе разменуваат искуства, заеднички промоции на традиционалните производи, соопштија денеска надлежните од занаетчиските комори на округот Чиле од градот Измир, Турција, и од Регионалната комора на Куманово, чии што претседатели денеска се сретнаа во Куманово. Освен средба со кумановските занаетчии, деновиве претставникот на занаетчиите од Измир ќе ги посети и регионалните комори во Скопје и Охрид. Занаетчиите од Измир ќе им помагаат на македонските занаетчии во подготовка на проекти за привлекување на работна сила преку соодветно стручно образование кое веќе се применува во Измир и посебно внимание ќе се посвети на размената на идеите. Претседателот Ариф ни дојде на посета за да гледа наша инфраструктура, да не запознае од блиску, за понатаму да имаме многу повеќе соработка со Република Турција, зашто и покрај Република Турција што вложува кај нас, има, значи, многу бизниси, заостануваше еснафскиот дел, каде што јас како претседател со претседател Ариф ќе направиме размена на искуства, ќе видиме за програми како се стручните образованија во Република Турција, поточно во град Измир, и ќе донесеме одлука за понатамошна соработка, се со цел да ја покренеме занаетчиската фела, да помогнеме на младите струки да се школуваат дури и во Турција. Сум кажал секогаш дека занаетчиството се претега од градежништво па се до туризмот. Затоа ние се потрудивме како добри амбасадори да им објасниме на тие бизнисмени тамо кај што се не одведе господин Ариф, дека и кај нас има слободни економски зони. Двете држави имаат извонредна соработка, како и стопанските комори, но важно е да се продлабочи и соработката помеѓу еснафот, смета претседателот на Занаетчиската комора на округот Чиле од Измир, Ариф Алкулач. Тој се заблагодари за можноста за соработка и гостопримството на кумановските занаетчии. Со Агрон претседателот ќе ги поделиме искуствата, со занаетчиите ќе поделиме да видиме што можеме да направиме. Ne edebiliriz? Што можеме да сториме? Eğitim anlamında. Во смисол на изведување на обуки, на занаетчиски работи. Bu ilişkilerin Овие односи да ги çalışmasını yaptık. продолжиме и Yapıyoruz. вршиме подготовка Zaten biz kardeşiz. за иднината. Ние сме браќа, ние сме братски држави. Kardeş, anlaşma belgem, biz kardeş oda olduk. Ние постанавме, ние се збратимивме нашите две општини, нашите две, пардон, занаетчиски комори. Başkanımla. Заедно со претседателот мој домаќин. Bir belge imzaladık. Потпишавме еден договор. Bunu huzurunuzda vermek istiyorum. И ова сакам во ваше присуство да им го врачам. Sevgili başkanım. Почитуван претседателе. Başarılar devam diliyorum. Во округот Чиле има 120.000 занаетчии од различни гранки и професии. Фазлии најави дека во мај е предвидена посета на претставници на бизнис заедницата од Измир во Куманово, конкретно на новата зона во Речица, и се надева дека од посетата ќе произлезат вложувања во градот за подобрување на локалната социоекономска положба.